Крајно понижувачкиот игнорантски односи цинизам на власта, кој пензионерите го трпат веќе 3 месеци, на 7 ноември ке резултира со нов масовен протест на пензионерите од цела Македонија во Скопје. Ова е одлуката од координативната средба на представниците од сите иницијативни одбори од државава, која се одржа во Свети Николе. Пензионерите велат дека овој пат целта им е со сета неправда што им се случува да ги запознаат и амбасадите во земјава, но и Европската унија. Многу заради притисоците што ги трпеле секојдневно и кои станувале се пожестоки. Имаме и премногу шиканирања на сето она што го работиме. Меѓутоа, ние сме и понатаму сплотени сите, од сите градови во државава и ќе одиме до крај. А тоа до крај значи барање во најкраток временски рок да се изврши ревизија во сите 53 општински здруженија, да се види работата досега, и останатите барања кои како стандард веќе по широката јавност во државава ги знае. Чувствувајќи се како граѓани од најдолен ред, не баре биле само бескорисен товар за собствената држава, иако цел свој живот го вложиле во неа, македонските пензионери велат дека може би најдобро би било власта да ги исели, бидејќи со 12.000 денари овде повеќе не можеле ни да преживеат. Доколку не успеат на друг начин да ни помогнат, тогаш нека ни донесат 100 авиона во Скопје и сите ние кои што сме пензионери со мали примања 12.000 денари, да не качат во авионите и нека не носат во Америка и во Европа, да можеме таму да преживееме некоја година, затоа што овде со 12.000 денари тешко ќе можеме да преживееме. Пензионерските протести започнаа во Прилеп на почетокот од август, пошто се проширија низ целата земја. Првичните барања беа линеарно зголемување на пензиите за 3.500 денари, а сега таа сума, заради огромната скапија која и понатаму дивее, да се искачи на 5.000 денари. Последната исплатена пензија на пензионерите им беше зголемена за само 5,2%, иако првично им беа најавени околу 7% покачување, што уште повеќе го зголеми нивниот револт. Освен секојдневните локални, досега се одржаа и два големи протести во Скопје.